Ајде сега. Ние знамето ќе го поставиме. И во тоа немој да не спречи никој затоа што се наоѓаме во нашата држава. А знаме се носи на рат и на свадба. И сега нека размисли. Значи, не ојме со знамема против никого. Традицијата овдека, исто и на македонците и на албанците, со знаме се од насвадба и се носи во рат. Во ратот се носи со знамето и знамено се со се знаете што треба да биде. И за знамето се гине секаде. И ние спремни сме до крај, дојме со знамето. Никој нема да ве спречи. Не може никој да не спречи. Затоа што после нема да дојде никој во населба овдека за га избори. Се заврши приказката. Од как како дојде? Нека не затворат. Ако сме во грешка, на крај грева, нека ни дајате да нурне кој други весела кај што имаат знамиња, како треба да изгледат барањето. Да знам, еве, ја лично ќе поподнесам одно.